последна надеж или реално очекување на ДУИ и СЛСМ. Вице-премиерот Груби фрли ракавица до опозицијата. Во интервју за една национална телевизија, повика да се сменел уставот, а потоа да се слушнала волјата на народот за кого дава поддршка. Дека оваа изјава не е само иницијативна, говори и фактот што Груби во изјавата ги споменува и Ковачевски и Ахмети, како да добил амин од нив. Еве понуда во живо. Знам дека и премиерот и лидер на СДСМ Ковачевски и господинот Ахмети ќе се сложат со ова. Да одиме на седница на собрание со две точки на дневен ред. Прва точка уставни измени, втора точка распуштање на собранието и предвремени избори. Бујрум нека влезат, нека гласаат за уставни измени и одиме на избори. Еве ова нека биде компромисна средина. Нека се охрабрат, нека прават таква одлука, нека излезат на избори. Да видиме дали ќе победат, дали ќе владеат. Очекувано, најголемата опозицијска партија не го прифаќа овој предлог. Вела дека не може на мала врата да се обидува власта да протне уставни измени под маската за предвремени избори. Додека дели совети што е добро, а што лошо за македонскиот народ, добро е да се нотира дека Груби, исто како и Ковачевски, нема мандат да турка уставни измени, без да биде прашан народот на избори. И тука нивната позиција прво уставни измени, па избори значи пропаѓање на сите нивни лаги, дека имале мнозинство за уставни измени, што значи дека по повеќе месеци континуирани манипулации се распрснува како меур од сапуница лагата дека само што тие не се изгласале. Дека големиот Европски фронт тешко се оформува, а со тоа и уставните измени, зборува и самиот факт што математиките на Ковачевски завлез во владата на Таравари, не го дадоа она што тој го сакаше, односно 8 пратеника плюс на контото на владеачкото мнозинство.